Дали знаете каков растителен и животински свет живее на Галичица? Националниот парк Галичица се карактеризира со интересен и разновиден растителен и животински свет. На висина од 1500 метри егзистира необична флора и фауна која ги сочинува исконските вредности. Растителниот свет е претставен со преку 600 видови, од кои 170 се од дрвенеста растителност, како што се боровата молика и муника, шишмирот, дивиот костен и дивата фаја и други. Истражувањата упатуваат на постоење на околу 170 видови животни, од кои 10 видови се водоземци, 18 видови влекачи, 124 видови птици и 18 видови цицачи. Дали знаете дека тука живее балканскиот крт, блатната желка, големата крастава жаба, европската ноќна ластовица, јазовецот, жолтиот мукач, кадроглавниот пеликан, црвеноклуниот лебед и многу други? Постојат и повеќе илјади други животни, кои најмногу се испитани во Охридското езеро. Најбогат животински свет поседува делот во националниот парк во кој е намалено присуството на човекот. Таков е, на пример, островот Голем град или Zmijski остров, каде на него и во водите околу него живеат поголем број разновидни фаунистични примероци. Колку интересно и едукативно. Затоа, ајде да учиме заедно. Прличевци, до следното издание повторете дали ова го знаевте. Довидување!